како Бугарија го билдаше своето малцинство во соседна Албанија и вршеше притисок на последниот попис. Албанска телевизија Топ Ченел преку сторија прикажува стратегијата на официјална Софија за вештачко создавање на бугарско малцинство, делењето на бугарските пасоши во пресред на пописот и посетата на високи представници на бугарските власти кои отвара училишта на бугарски јазик во Голо Брдо и Гора, каде живеат македонци, се само дел од бугарската пропаганда. Жбрни пресион ја на пропаганд ја на ештетит Бугар, персоналитетет. Штетит Бугар, Канардур, тука Канардур еден на пустец, на зона на Преспас, Канардур еден на зона на Голобърдос, еден на Горас, че кан бър пресион пропаганд, мята, че претендришува идентитети на тюре етни. Под председателката на Бугарија Јотова во септември ги посети македонските села во Албанија во придружба на членот на Бугарската академија на науките Спас Ташев, кој со години посветено работи на зголемување на нивното малцинство. Како што наведува Топ Ченел, тој уште во 2020-та побарал од владата на Бугарија да преземе конкретни чекори за бугарското малцинство во Преспа, иако на пописот од 2019-та само едно лице се пишало како бугарин. Топ Ченел ја обвинува Бугарија за силна пенетрација во албанската државна структура, бидејќи резултатите од пописот во 2019-та биле само за интерна употреба на Заводот за статистика. Во однос на македонското население во Пустец, дел од жителите сведочат за теророт и заканите од страна на бугарските власти. Ето ши как преселени го бугарат, потом се декларовани бугар да ти омарим пашапортат, исто така и генералниот секретар на партијата Македонска алијанса Васил Стериовски сведочи за бруталната интервенција од страна на бугарската амбасада за време на попишувањето. Басика филува процеси ценсусит, ке би ни дрхија бруталите амбасада с Бугаре, дука е регулата е екомента са Виенас. Дитан е дит филими за ценсусит, ка вајтур на требишта го лобар, да е школа нуки ка пранува, на територија нуки ка пранува на школа. Администратори нука прано такое, па стаи на руга, тие каш пандар телефона, каш пандар таблета и бинтни нерзи декларувани Булгар до менеджите цин Булгаре. Де, нјета ќе поческаваш дојден на горен за оне во брз, ја оне калюр прапа тие, за оне самозори Булгар стафи, ка вај турка за оне компјутера, те нјета пропаган по бен. Албанската телевизија не го одминала ниту Виктор Стојанов, председателот на Фондацијата Македонија, кој важи за голем бугарски пропагандист. За време на пописот, кој што траеше 6 недели, тој престојувал во околните села близу Пустец, вршејќи им притисок на жителите да се пишат како бугари. Иако резултатите се тајни, по пописот, Стојанов објави резултати, фалејќи се со бројката на бугари. Како што раскажува сторијата, тешките економски услови, разочареноста и недостигот на инвестиции ги натирало жителите да се поколебаат во етничкото самоизјаснување, а Бугарија вештачки создала свое малцинство во македонските села во Албанија.